Утре вечер започнува седмиот по ред интернационален фестивал на камерни хорови Астибо Фест 2024. Фестивалот ќе се одржи на 4 и 5 октомври во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип. На истиот ќе се претстават хорови од државата, а ќе има гости од Бугарија и Србија. Учесници на седмото издание на Астибо Фест ќе бидат Женски камерен хор Керамија од Прилеп, Градски камерен хор Гергев од Делчево, Фолк арт формација од Кјустендил, Република Бугарија, хор при гимназијата во Делчево, потоа женска пеачка група Ѓурѓа Делчево, хор Мали лицеум од Крагуевац, Република Србија, Градски камерен хор Лицеум од Крагуевац, исто Република Србија, и двата реномирани хора со богата хорска традиција, Кочо Рацин од Скопје и Академски хор Мирче Ацев од Скопје. Секако ќе се претстави и хорот домаќин. Фестивалот свечено ќе биде отворен утре вечер, а љубителите на хорската музика може да уживаат и во сабота кога ќе се претстават сите учесници. Влезот за сите е бесплатен. Свечено отворање е предвидено на 4 октомври 2024 година со почеток во 19 часот. Практично целата церемонија започнува пред Домот на културата, каде што сите хористи, сите учесници ќе исполнат композицијата Вива ла музика, тоест да живее музика, со тоа ќе влеземе символично во храмот на културата Ацо Шопов и градоначалникот на општина Штип, господин Иван Јорданов, свечено ќе го отвори седмиот по ред Астибо Фест. За првата фестивалска вечер е предвиден концерт на хорот домаќин Градски камерен хор Астибо, а втората фестивалска вечер започнува во 18 часот во големата сала и тогаш ќе се претстават сите гости. Организатор на овој фестивал е Градскиот камерен хор Астибо од Штип, а коорганизатор е Центарот за култура Ацо Шопов од Штип. Фестивалот е поддржан од Министерството за култура и Општина Штип.